Set Mata Chetta, Coldstream Guards, called Godwina, Russia, Shkota, Lombolete. Добро вечер на сите и добре дојавте во ново издание на Движење бойкотирам во живо. Вечерва без леджа и си мислев јас кој да го поканиме вечерва. И еве ми па. Стар пациент. Али малце сум ослабнат, Петар, забележуваш? Да. Среден си. Изгледа не ти оди толку лошо колку што му оди на Севрџанистан, не ти оди толку лошо. Иначе здраво и благодарам за можноста пак да видам на вашиот стрим. Честитки за успехот. Забележав дека една од последните емисии е гледана 80.000 пати, 1.000 шерови, така да браво. Честитки. Така, тоа беше емисијата за Украина и мислам целата работа со Украина и со ситуацијата во која што се наоѓа Македонија беше една од причините зашто те поканивме вечерва да поразговараме како ватрен поддржувач на Севрџанистан. Да. Не интересираше. Што мислиш како му оди работата на како му оди, да речам, планот? Ајде да почнеме со дебатата. Ова што го пушти видеото, ако може да го искоментирам. Прво треба да им кажеш на твоите гледачи дека ова е монтажа, дека не е оригиналното видео. Не бе, зошто јас баш се чудев што му прат проблеми на жената што го песна му пуштиле. Не, беше Јовано Јованке, не беше ова. Но, види, јас забележав овој период дека Славјанка е таргет ваш на патриотите. Па доста голем таргет е, мора. Да, ја исмевате низинат физички изглед и... Јас да ти кажам, до душа незинјот физички изглед не го исмевам колку незината ниска интелигенција. Но, исто така забележувам дека ја напагате и од еден друг аспект, а тоа е дека, не знам дали ти тоа го правиш, ама некои други ваши следбеници или пак ВМРовци ја исмеваат нашата држава, дека ние сме биле многу бедни, никакви, кои сме ние обшто да се мешаме у руско-украинскиот конфликт. И на некој начин, исмевањето на Славјанка го забележувам како исмевање на Македонија. Не знам дали се забележал, но во исто време тие истите луѓе што сега исмеваат Македонија, до вчера викаа готевата раса, ние Александар ваму, ние ќе се кренеме, ние ќе го цел свет ќе го сјебеме, а сега истите тие што до вчера се удара у груди дека ние сме една од светските сили, сега па тие ја смела Славенка како она уопште се дрзнала да се меша, да дава изјави дека ние нешто ќе помогнеме таму. Знаеш, исмевањето е на некој начин преку исмевање на својата држава, што многу ми е интересно да го видам. Ромовците обично да се обратно, они секогаш биле, и вие националистите, секогаш сте биле
маце нереални во моките на македонецот да се спротистави на Западот и на светските велесили, а сега па обратно, сега сами нас не исмевате како држава и тоа маце ми е интересно да го видам кај вас, до сега не сум го видел. Но, много и просто е објаснувањето за тоа, значи не е Северџанистан нашата држава. Значи ова е Северџанистан е окупаторот на Македонија. И се разбира дека се во врска со Северџанистан ќе не види смешно. Поготово што очигледно е дека значи, дното на бурето го гребат во врска со кандидатите за министри. Исто така, значи, никој не му се нафаќа за министри. Исто така, ако примети во видеото, значи, сепак, ајде да го гледаме видеото малце други очи, да ги разбирам вашите критични гледишта и тоа е нормално. Јас како го гледам видеото? Значи, во сред Британија, британската моќна војска стои мирно пред наша министерка. Човекот збори на македонски, малце сгреши, кажа место смотра, шмотра, ама добро, човекот се потребувам да научи македонски и луѓето се научили да свират Јована Јованке, тој оркестарот воен британски, што е славен, што има илјадници години историја. Така да, сепак има нешто добро во приказанта, но ние вие тоа одбивате да го видите и ја го разбирам. Ја да бев на вашето место, ја ќе барав влак на јајцето, како што ова она, но тоа е таа битка и ја разбирам. Така да, уште не е проблем. Види, мислам, протоколот не е никако посебен за Македонија, не е никако посебен за Македонија во НАТО. Македонија да посетеше Британија и која не беше во НАТО, истите почести. Мислам, таму Бангладеш да оди, не знам. Ама не оди. Демократска република Конго, одат сите, не е проблем. Не. Англија е отворена држава. И знаеш дека во светот има 200 држави. Ако вие свират на 200 држави, ќе се отепат од свирање таму. Протокол е тоа. Мислам, тоа е една работа што, да речем, вие се врджани станите, но се палите на форма, на отсутство на суштина. Се палите на форма. Леа, пречекаа му и свирија музиче. Значи, во принцип, пречека една држава на колена, која што нема никаква мојк, која што тие, значи, изнимно ја силоваа на секој начин лево и десно, и сега таа оди на, речи го, на баци рака таму, каде што реално никој не ја сматра за фактор. Значи, ние патриотите бараме суштина, вие се врджаните... Ги манипулираш твоите гледачи, ти си многу слабко речив манипулатор, тоа се докажам за тоа. Значи, пак ги манипулираш, треба да ги им кажеш на твоите гледачи, на твојата сега уште поголема публика, дека формата во дипломатијата праќа пораки. Не е исто да те прими некој на степеници, да те прими внатре во кабинетот, не е исто да те прими подсекретарот, третото дупче на кавал од некој си таму, или па да те прими министерот, па премиерот, па кралицата ако те прими, значи се е тоа дипломатски речник, меѓуредови треба да знаат и сигурно знаат твоите гледачи дека не е така. Да, не е проблем. Значи, сакако Англија се покаже како културен домакин и фер е да кажеме дека имаше некои муавети зошто не била химната и се излезе амбасадата англиска и објасна дека за толку низок ранг на политичар не се интонира химна, туку се интонира некоја друга пригодна композиција. Како таква Јована Јованке, доста пристојна композиција, мада еве јас би рекол дека Бисер Балкански многу поѓе ќе ни се бендисеше на сите на своја Македонија. Да. А мислиш на учетството на англичаните во Егејска Македонија, на тоа одираш? Да. Па не, генерално за ако сака многу ако сака многу како се вика, топло да не пречекат со таа песна ќе беше голем хит, али добро, јави, секој прави колку што може и колку што знае. Петар, кој беше твојот став за инвазијата на Русија? Сакам да чујам ако не ти тешко, ја не ги гледаш. Ајде, да направиме и за тоа муабе. Да. Па не, јас генерално. Јам позади тебе нема руско знаме, уште стои америчко, па баш ме интересира. Да, значи јас сум дефинитивно проамерички. Значи, јас мислам дека Русија, разговаравме на таа емисијата што беше гледана, мислам дека Русија реално немаше друг избор освен вака да реагира. Значи, не мислам дека Русија му прави инвазија на Украина. Значи, Украина е и слично како Северџанистан обседната од окупаторска влада, која што беше насилно инсталирана преку Мајданската револуција, преку мешањето на Стејт департментот во изборите. Уште од 2004 година, значи, Украина си има мака, многу слична на Македонија. Значи, на сличен начин како што беше инсталиран Заев во Македонија, инсталиран беше исто про
западен премиер во Украина, кој што катастрофално ја уништи Украина, ја направи најсиромашната држава од бившите советски републики и многу неспектакуларно изгуби. Но тоа очигледно не беше доволно за, за State Department-от и тие продолжија се мешат. Ајде сега слушаме дека плајкале биолошки лаборатории на територија на Украина. Тоа и Викторија Нюланд, украинската невеста, го призна на... Имам видео, ќе го дзирниме видеото попосле. Значи, мој став е дека НАТО ја изманипулира јадната Украина, со НАТО и State Department изманипулира лековерната Украина, како што изманипулира лековерните СДС и Северджани во Македонија, да си ја продадат фактички своите добри односи со Русија и да се позиционират во некоја позиција, што Русија тоа ќе го со право го толкува како агресивно. Изнаден сум тоа став, Петар, дори еден Fox News, твоите десничари, трамповисти се на друга страна од тебе. Не е точно дека трамповисти се од друга страна. Значи, да, Fox News... Карлсон се извини, Такер Карлсон се извини што бил на страната на Путин, кажа дека не го очекувало ова, дека едноставно ова е забегување страна на... Ви Саше, многу малце луѓе во Македонија. Алфа телевизија, дури извинете прекинав, пак ти дам пак да се докажеш. Дури овој, дали го гледаше што е води Седмица на Алфа телевизија, овој не гледам Алфа телевизија. Чашуле овој, тоа е ВМРовска пропаганда. Дури он се извини, Чашуле се извини, човече, во емисија го да го ставив на портал дека не очекувал дека Путин ќе биде толку голем удак и дека го направи. Не се изненадувам, тоа се тешки бескомпромисни. Јас сум изненаден од тебе, не очекував, ја мислам дека си пацифист, дека си слободар, дека си фер човек што се бори за фер. Плеј во светот, а ти се јас на страната на една насилничка... Не сум на страната на Русија, значи можам да разберам зошто Русија интервенираше. Значи истовремено ме нервира дека луѓето се делат на проруски и проукраински. Значи украинците имат право да си се борат за нивната национална слобода, исто како што имат право македонци да се борат за својата национална слобода. Е сега украинците се малце тоа несрекни избори правеле во своето минато. Например, за време на Втората светска војна беа од страната на нацистите, значи беа една од најозлогласените дивизии на СС, кои што неверојатни злосторства има извршено врз полското население во Втората светска војна. Значи исто во таа смисла се послични на бугарите, на на македонците, затоа што цело време избират грешната страна. Еве сега и во модерното време ја избраа грешната страна, исто како што Црпко и СДС избраа грешната страна, НАТО и Deep State департментот. Значи тоа се светски инсталации на комуњари кои што полека губат. И еве мислам дека целата работа во Русија само ќе забрза нивното пропагање низ светот. Еве гледаме реално. Да се согласам со тебе е тоа дека само на кратко само. Значи не сум покрај украинците. Ја разбирам нивната желба за национално сварување. Разбирам дека тие биле долго време под јаремот на СССР. Апсолутно ми е јасно тоа. Апсолутно разбирам дека и тие како македонците имат право да си ја формираат својата историја. Само мислам дека е несрекно што имат направено толку лоши избори во нивната историја и што продолжуваат, на пример ова сега што го вика Путин, дефашизација, некои такви глупости. Мислам, има фашистички елемент во украинската национална... О, пример што е... Значи, има. Па ќе кажам. Имат елемент нацистички. Значи, постои Азов. Значи, тоа е документирано од BBC пред една... Единствено што можам да се согласам со тебе, Петар, па и со Русија, е дека сепак, ја да сум место на Зеленски... Сепак, кога си имаш работа со руска мечка, односно со мечка разјарена, сепак ти не можеш така да се однесуваш како што се однесува украинците толку безгрижно, дека да има токава лудачка храброст. Ти, кога си имаш работа со мечка, ти не знаеш мечката што ќе текне, може се едно малање, главата ти ја скине. Така да гледаш што прават русите, баш тоа го прават. Ти не можеш... Ја да бев на место на Зеленски... дека Путин е лудак. Значи, Путин... Не е лудак. Сакам да кажам, руската земја како земја е многу моќна и ако ја испровоцираш, може да ти врати 10-кратно.
Значи, мислиш може дека Русия... е спровоцирана? Мислам дека е спровоцирана. Ја да бев на место на Зеленски, сепак ќе се согласи Украина да биде неутрална. Ќе го праша Путин, другар, шо вас е толку нервира, шо сакате ние да направиме, да вие бидете мирни, пошто слушај, ова што го прават русите не е, и од една страна не е без плакање на цената. И тие ќе платат цена, и таму умираат војници, и таму има економски штети, еве сега има некои... Дори е од одиме на најбаналните, мислам, не се банални теми, но нај... Значи, се имало лекови во Русија, човече. Во денесото глобално обштество... Не знам дали е така. Не сакам да направам Русија слаба. Глед што ми е поентата. Во денесното глобално обштество, сигурно Русија оценила дека негде, не знам каде, некоја фирма, некој лек го прави толку ефтино, што не ми се исплати и они да прават фабрика. И сега одеднаш... се случува ова што може би не го очекувале од толкава мера и сега може би ќе останат и многу луѓе без лекови, без инсулин, без некои лекови за канцер, значи ќе умрат луѓе во Русија. Дефинитивно ќе има... Том, Русија го прави, што го прави, сигурно е испровоцирана, доведена до дзид. И она веќе нема каде. Или ќе... Е, сега, тука е прашањето зашто Зеленски не го проценил тоа, зашто Бајден тоа не го проценил, дали Бајден го проценил, ама сака да ги жртвува украинците за да поентира против русите. Знаеш, тука малци има некои и теории на заговор, дори, знаеш. Моето мислење е дека State Department и Байден, значи Байден има многу длабоки коруптивни врски со Украина, и гледа од позиција на председател на Америка, не може да провоцира појака одбрана на Украина. Аз мислам дека тие играа на картата дека нема да се осмели Путин да нападне. Дека ќе звецка со оружје, ќе се заканува, ама со тоа некако бара поарна позиција на преговарачката маса. Мислам дека ова ги шокира буквално сите и гледаме дека State Department е во комплетно повлекување. Значи тие, еве ова епизодата со, не знам дали прати, со полските авиони. Значи тие пробваше Байден да ги спровоцира полјаците за да може да се бомбардира од со нивните авиони од полска територија, откако Путин рече било кое мешање од било која друга земја, ќе го сматраме за непријателски акт, и види Полска како изигра. Значи, вика, ќе ви ги дајме мигојте, ќе ви ги донесиме во Германија, и после од Германија, од вашите, тие имат амерички бази во Германија, од вашите бази, напајгајте, правите што знаете. И Америка абсолютно се откаже од тоа. Значи, не, тие... мислам, дока тука малку правиш една мала, ја би го тоа малце преформулирал. Ти да за да поентираш, малце извртуваш некои моменти, а тоа е, не се работи за тоа кој од кај ке напаѓа, туку се работи како ќе се предадат авионите на украинските пилоти. И дилемата беше дали директно од Полска да одлетаат преку границата и да слетаат во Лвов, кој што е се уште слободен, или летањето да биде од Рамштайн, па тогаш... Путин да смета Германија и сад виновни, значи, сепак не се работи за напад. Те нема да директно да напаѓат, него само како да се прима предајата да се деси. Но сепак се согласувам со тебе дека Полска одигра многу итро. Знаеш, ем даде авиони, што е сепак храбар потек, ама сепак си вика, чека, овој Путин сарно, не знаеш што него што може да му текне. Значи, од тој аспект не ја не го правам Путин луд. Само го правам малце... неочекуван, не знаеш што ќе му биде потекот. Никој ти беше управо, никој не очекуваше војна. Во 2021-ва ваква брутална инвазија, вака да влезеш и да има крв до колена, на тоа стварно беше големо изненадување. Не знам. Зеленски требало тоа да го процени. Ја да сум на место на Зеленски, јас сепак знаеш она страва од лозите го чува, би си рекол, па неките уѓаволете и НАТО и ЕУ и УПМ. Дај да си ја спасам државата, бидејќи оваа штета, овие разурнати електрани, мостови, градови, ова кој знае колку милиарди евра е. Плус, ајде оставиме парите, ајде да збориме за луѓето. Значи, ќе умрат човече многу луѓе, тоа е многу жално, многу сираци ќе останат. И таа, мислам дека... На овие ваши емисии, јас секогаш сум бил против војната, и вие секогаш малце сега ќе ве нападнам, немој да се утишам, а вие секогаш, особено кога беше во емисијата, ако се секогаш Микса, многу се на леснотија ја анализиравте војната, како војната да е на мачки на кашата. Еве од што се плашиме ние за евистите цело време. Погледни ја Украина, погледни го ова разорнување, погледни го овие деца,
Ова е страшно, па дори колко ми беше жал вчера, кога видов видео на BBC, кај шо руски мајки се јавуваат и руски сопруги и сестри се јавуваат на Украинското министерство, кој шо има хотлайн, ставиле број на интернет, жените очени го нашли бројот и се јавуваат од Русија, да овие им кажат дали нивните руски војници се умрени или не, дали ги нашле некаде у паника, се знаеш, секој живот е мил, без разлика дали не, е на не само тоа, не само тоа. Значи, Украина беше дел од СССР долг период. И, значи, то не беше тогаш туѓа држава. И луѓето слободно се движа во и вон Украина. И тука има многу големо измешање на руси, на украинци, на всекакви луѓе. И, значи, како се за нигде на друго место, некако е етничко значи, решение не постои. Значи, искористам војната за... Украина, ќе искористам како поента против вас, а тоа е следното. Гледате ли што следи ако не сме паметни, ако не сме со албанците паметни, ако не сме со грците паметни? Кај знаеш дека утре у Грција, ако не го решиме проблемот, нема да е некоја, нема да кажем будала, или некој по-агресивен, знаеш дека Америка тие ги викаат хокс, соколи, воени, знаеш, она што прво што им текнува е на... Што ако дојдеше некој таков и текнеше ваков напад, да не нападне како Путин што ја нападна, да каже, овие македонци више нема разбирачка со нив, ембарго им дававме, они само ни крадат историја, се нешто не провоцира, дај ние да ги... Никој никому не краде историја. Имаше таков... Не, јас сакам да кажем, од една гледна точка, Петар, се секеваш на оној договор Милошевич, Папандреу, мислам дека или Мицотакис, не знам кој беше во 90-те, кај што има еден договор на масата, Куманово и Скопје да биде у Србија, грчката војска да дојде до пола Македонија, имаше такви муавети, така да, тоа ме што ме е поентата. Поентата ми е дека мораме да бидеме паметни, не смееме да бидеме како Зеленски. А Зеленски би го оставил у нивото на ВМРовците, што се ударат у груди, ние можеме да се тепаме и со албанците и ке се пресметаме со сите. Еве, он се храбреше, видимо ја уништија земјата, му го потепа народот. И малци ми е, ја му се дивам на храброста, ама мислам дека не е одговорен политичар. Ти не можеш... Мислам дека ти е аналогијата обратна. Зеленски не можеш да се опружиш со бодигарди, на секој видео го чуват по 20 бодигарди, и да се силиш ти колку си ти херој, а ваму народот ти го газат со тенкој. Така да, мислам дека повише Зеленски ми е како некој ВМРовски лидер, како Љупчо Георгиевски во 90-те, што сакаше со јна војна да прави. А обратно, разумните политичари ми се како Заев. Дори Еден Јанукович сега ми звучи ме некако Заев. Дај бе Зеленски, човече, седни со Путин, договори се, дај ова, више нема логика. Пошто Путин, очигледно, не сака да застане. Нема да застане. Додека не каже, не, ово, нема НАТО, па дури мислам дека е спремен да продолжи да се пресмете и со Молдавија, и со Грузија. Мислам дека и Белорусија, ке, нема е Лукашенко, нема е баш сигурен, утре ке му текне на таа бодала да се сврти наопаку, така да ќе се освои они Белорусија и ќе се спие мирно. Очигледно дека Русија е се плаши од НАТО ширењето, го смета како закана. Веројатно они се дрле на маса. Мислам дека е јасно дека не се плаши, затоа што значи му го предизвика блефот и гледаме дека не, НАТО плаши, може е погрешен збор. НАТО се свитка како ефтина, како ти кажам, како гума се свитка. Не, Петар, ако он отиде да се пресмета со Украина, очигледно он смета дека Украина со НАТО ракети, со НАТО инсталација е закана за Русија. Не мора да е тоа плашање, едноставно он мисли дека тоа е закана за руската безбедност. И сака да ја зачува руската безбедност. И требаше не толку просто. Беше Зеленски паметен, требаше тоа да го процени на време, уште кога веќе беа тенковите од сите страни и заобиколени, да каже добро, Путин, дочлена ти дека не се заебаваш. Мене не ми смета многу, не ми мења ништо дали сум у НАТО или не, само да ми биде државата. Знаеш, шо се Украина наредни 20 години нема леп да ја таму, тоа ќе биде како Сирија, Бетер, како Сомалија ќе биде црна точка. Не, мислам дека толку страшно ќе биде. Ама чисто се вратам на твојата аналогија, што мислам дека е комплетно обратна. Значи ти рече дека Зеленски бил како ВМРовец, ама Зеленски е фактички како Заев. Значи на Украина Заев е против војна. Му се случи, значи нема врска со војната. Зеленски не мислеше дека војна ќе има. Исто како тој мислеше дека фактички ја амортизира шансата за војна со тоа што ги слуша неговите наредбодавци од меѓународната заедница. Значи тој е како Заев затоа што прво го инсталираа
апсолутно спротивно на волята на народот во Украина. Значи, неговите политики се апсолутно спротивни на желбата на повеќето луѓе во Украина. И, значи, тоа е буквално политичар кој што владее, кој што го владеат политичари надвор од самата земја и го контролират со помош на олигарсите во Украина, да се разбере. Значи, тоа е буквално истата ситуација што имаме во Северџанистан. И тој мислеше дека ако му оди по кефот, значи, битно е да разбереш дека Украина е сега во војна заради тоа што Зелински одеше по паметот на мешетарите од State Department-от и од НАТО. Значи, тој, ова се ти што го кажуваш, да застанеше и да слушнеше луѓето што барат од него, да пробаше да направи точно вистинската работа за Украина, тогаш немаше шанса да биде во војна сега. Единствено е војна затоа што ги слушаше на дворешните влијанија, а Македонија, значи, јасно е дека Северџанистан во моментов не е земја која што се владее однатре, туку се владее однадвор, затоа што повлекува апсолутно абсурдни потези во однос на добробитот на самата држава. И мислам дека сите вие што поддржувавте ваков инженеринг окупаторски во Македонија, треба да видите што се дешава со луѓето кои што поддржава окупаторски инженеринг во Украина. Значи, никој од нив супер не си поминува сега. Петар, значи, обратна е ситуацијата. Политиките на СДСМ, сите овие 30 години, се токму анти-зеленски политики. Погледни што прави со Заев. Дали Заев, каже ми, ќе ви направам една споредба, дали Заев ја провоцираше Грција, дали ја провоцираше Бугарија, дали ја провоцираше Албанија, дали некако воопшто провоцираше или рече, ајде луѓе, дајде да се договориме на цел Балкан, да има меѓу нас разбирачка, да има соработка, да има бизнис. Значи, Заев и Зеленски се тотално спротивни. Ја Зеленски би го Стојанко Бачев, дури до таму ми оди некојаш, што ги гледам изјавите, така да му се курчиш ти на Путин, кој што ти е обиколен. Не му се курчеше на Путин. Не, грешно го имаш процене. Грешни изјави таму дава. Заев и Зеленски се исти, затоа што се контролирани од интересите на луѓе надвор. Погледни на гипотезите, Петар. Погледни на гипотезите кои што ги влечат. Значи, Заев никога што ми повлекал вако, Петар. Заев е многу прагматичен и многу пронароден политичар. Зеленски е себичен. Абсолютно не е пронароден. Сами ја кажа дека Зеленски сегде оди со, речи го, со бодигарди. Исто се случва со Заев. Не. Дали мислиш дека Заев може да помини било каде во јавността? Погледни која ми е тезата. Значи, погледни. Дали мислиш дека може Заев да оди меѓу народот без бодигарди? Да. Значи, ќе го разконечи. Која ми е тезата сега? Зеленски не мислеше на својот народ, мислеше на он како ќе влезе во историјата, дека он некој си што се спротивствувал на мокната Русија, он некој си сега херој што се бори против некој си некоја светска сила, трмрн. Ама нема докази за тоа, бе, Саше. Но жртвата која е? Народот, украинскиот народ, па дури цел свет, ние сите ќе патиме сега ради неговото лудило. Добро, и ради лудилото на Путин. Дефинитивно и неговите потези не ги оправдувам, но... Знаеш, кај што има сила, нема правда. Така да требаше да Зеленски да не се толку курчи и сега ние сите ке плакеме гориво од 100 динара. Во право си дека кај што има сила, нема правда. Од и во право си дека... Од 10.000 динари, сега буквално студијата гаса како на времето. Баба ми како одеше по мене и гасеше, и аз сега се пазам. Сите ги живееме на штрек, не знаеме утре колко ги кошта бе лебот. Лебот може да стине... Знаеш дека Русија и Украина се најголеми производители на брашно во светот. Така да, ова лудило на Зеленски ќе го плати цел свет, а највише украинскиот народ. И мислам дека тука си управо кога викаш дека Америка и Европска унија. Целата работа, ама не е лудило да на Зеленски. Ова. Ако те затепа овој, ние нема да можеш да одбраниме, требаше да му кажат отворено, не му дава всеки лоши. Слушай, грешно го лоцираш, бе, човек. Не е ова лудило на Зеленски. Ова е лудилото на така наречената меѓународна заедница, на мешетарите од Европската унија, од НАТО и од State Department. Значи, тие се тие кои што погрешно процени ситуацијата. А Зеленски е иск како Заев, затоа што нема собствена мисловна, ти викаш требаше да процени, нема човеко мисловен процес, туку тоа е само марионета во рацете на некои луѓе со интереси кои што апсолутно не се
битни за... Не ги интересира добробитот на Украина. Значи, тие си имат други интереси, исто како што луѓето што ја контролират окупацијската власт на Северџанистан, немат никакви интереси за внатре во Македонија. Тие гледаме дека и пред целова ситуација систематски ја уништува Македонија. И Македонија е тука, значи лебо се поскапи пред да има војна во Украина. Горивото се поскапи не толку многу, али се поскапи пред да има војна во Украина. Да се разбериме. Значи, не можеме ние толку лесно речиме, еј, се случува во Украина и затоа е Северџанистан новие ниски грани на кој што е сега. Значи, Северџанистан пропаѓа на рати постепено секоја година. Како што се оддалечуваме од 27.4.2017, ситуација само се влошува и се влошува. Сите вие и твоите гледачи, кои што се 99% твои преврзаници нормално, се надевам дека ќе гледаат Украина и ќе сватат зашто беше величината на Кирил Григоров, кој што викаше Македонија лаза на мирот. Ќе сватат величината на СДСМ, на Фрчковски, на Заев, на Бранко Целенковски, сите Шекеринска, сите потези што ги влечеле сите овие 30 години, конечно можеби и македонците ќе разберат зошто сме ги влечеле тие потези. Бидејќи сме мали како што е Украина споредено со Русија. Кај не донесе тие потези? 50 милиони народ. Кај не донесе тие потези? Еве, ние сме многу безбедна, многу мирна земја. Како сме безбедна и мирна земја? Има ли, погледнат прозорот, бе, Петар, има ли тенк пред твојата куќа? Нема. Нема тенка, бе, криминалот најлош од кога било, кога шо бил. За криминалот бориме сега? Абсолютно, и за почитувањето на законите. Бориме со Петар Котенски, што одбива да ги слушне бомбите на Заев, што се прави дека тие не постојат. Со Петар Котенски збориме за криминалот. Не си фер, Петар, не си фер. Кој шо плати 15 милиони евра за да се докажат тие бомбите. Не си фер, Петар. Ти немаш право да збориш за криминалот. Човекот што се уште го брани Груевски дека бил поштен, он ке збори за криминал. Немаш право. Ја и ти може да збориме само за геополитиката, мало. А за криминал ти немаш право, бидејќи не си се борел, не беше против криминалите на Миле, на сите што сега признаваат со Титаник. Јас се борев. Ти го признаа делото, Петар, ти си последниот гревист. Последниот гревист и Миле и Протогери се откажа од Грција. Не сум последниот, бе. Ти, Борхица и Майка му останавте само, четворица. Не, бе, човек, зашто? Ново луѓе го почитуваја за делото на Грција. Но е, може да збориме за криминалот на нова власт, а немам против. Ајде, почни да збориш. Иначе добра поинта имаше Александар, вика те чекаме да дојди со бомбите да видиме што има во бомбите, што мислиш дека е толку многу инкриминирачки. Епа еве, војната не е малце себа, има сега нови моменти. Иначе важи, не е проблем, поканата останува, бомбите значи, стојат. Значи апсолутно, да, кога сакаш ние. Важи, не е проблем, да. Кажавме дека нашата позиција е дека во тие материјали апсолутно нема ништо. И очекуваме да дојдиш со контрадокази и да не побиеш. Ама некако тешко. Добре, тебе ја нема да бидам како тебе, нема да се правам слеп, ајде да збориме за криминалите на оваа власт, ајде ќе збориме. Еве денеска. Не, значи генерално денеска дека мојот другар Иване Цетанов си ја вработил ова Дунавка кај него у институција. Ја ома напиша денеска на мојот портал дека тоа е скандал. Мане Цветанов. Може да се правда колку сака дека тоа било бесплатно, волонтерски. Иако ме е другар, сепак тоа е глупост. Јас сум доволно принципиран да кажам што е глупост, глупост е. Нема сега како тебе да се правам дека не постојат бомбите. Мислам дека не е фер да збораме за ментално штетени личности што не се присутни. Значи и Иване Цветановски и Дунавка се тешки ретардирани луѓе и мислам да не трошиме работата, да не трошиме мисијата на тоа. Мене ме интересира, зошто, што ме интересираше најмногу те прашам. Како мислиш дека му оди? Са, значи, еве, и како што одиме ние веќе 2 години и поиќе одиме со емисиите, си гостувал ти неколку пати, значи, и можеме сега да воспоставиме некаква градација што се случува со Северџанистан. Како 300 евра е минимална плата, бе, друж. Јас и ти, двајцата сме десничари економски, и јас сум против тоа државата да кажува колку да биде платата. Ама сепак е 300 евра, бе, 300 евра, знаеш ли колку се 300 евра? Тоа не е за фрекванција. Ти, еве, јас сега сакам да вработам некој на портал, мора да му давам 300 евра, порано минимална плата беше колку? 8000 денари. Значи, тие луѓе што се... 8000 денари, беше пред 15 години. Не, сега беше од 2015-та, што збориш, толку беше. Не, не бача, како да. Беше. Еве 9000 мислам дека беше. Значи не 18, е битно тоа. 9 има разлика. Значи 18000 речи го денари минимална плата се плаќа од данок, не се плаќа од додатна продуктивност.
Значи не е тоа нешто што некој човек кој што да речеме ги гледа целокупноста на економската ситуација, не можеш да кажеш дека е добра идеја што државата. Е, може да се согласиме вака, Петар, ниту е по твое, ниту е по мое, ниту е црно, ама ја ќе се согласам, ниту е па баш све сјајно. Напротив, не се сложиме. Сите ние сакаме да имаме огромни плати. Кој не сака да има огромни плати? Сите јас имам огромна плата. Јас сум високо стручен човек кој што во секој момент може да си го уновчи својата скил, вештина. Значи немам проблем ја за плати за мене, да се разбери. Не треба да гледаме ни за мене ни за тебе. Не треба да гледаме ни за мене ни за тебе, туку треба да гледаме. Јас имам плата, верувам да сигурно од плата 4 пати поголема, најмал. Треба да гледаме. Не би се клал. Треба да гледаме дека како се целокупноста на државата што се случува. Значи не да кај мене и кај тебе. Добро, ајде да видиме што се случува. Напроги според тебе 10 најголеми слабости на Македонија во моментот. Мислам апсолутен крах на правниот систем, апсолутен крах на правниот систем. Значи буквално нема нити споредниот закон не се почитува, апсолутна корупција во сите нивоа на државата, почнувајќи од полиција, од судска власт. Економски Македонија е убедливо на дното од почетокот на своето постоење. Значи ние по апсолутна вредност може да збораме дека луѓето земат 15, 18, 20, али по реална куповна мојк Македонија моментално е на дното на своето постоење. И единствено нешто што не спасва од таа ситуација е дека во меѓувреме се развија гранки како IT, како такви некои гранки. Може да озбориме едно по едно. Може тука одма да ти контрирам, па после да идеме на другото. Да, значи убедливо најскапи се основните намирници за живот се убедливо најскапи во историјата. Може ли контраргумент да ти дам на тоа? Дали еве ја обитола не сум бил. Ама сигурно исто како Скопје. У Скопје сум нонстоп излезен на улица. Дали знаеш, Петар, дека кај да се свртиш у Скопје, да, не за како ќе ме сватат вашите гледачи, како ме сватат, не сакам да бидам арогантен, ама... Абе, кај да се свртиш, колите што ги гледам околу мене се од 30.000 нагоре до 130 до 200.000 евра. Значи, ја живот... Може да ти го објаснам там. Тега само да ти го коментирам ова. Значи, јас сум у Скопје од 2000-те година, значи 20 години сум тука. Ја волку Mercedes S класи најнови, волку Audi A8, A6, BMW, 7-ци, 5-ки најнови, джипови, Mazda, Lexus, ја волку Ferrari, човече, има Porsche, Carrera, она Panamera, што е фактички како салон. Ја волку лимузини у живот не сум видел, ова е нешто неверојатно. Многу просто објаснување. Чека, ова ако вози 50.000 евра кола, 100.000 евра кола, па колку пари има овој човек, а не еден? Ја порано у Скопје ќе видам една, ќе ја загледам и после ја памтам. Ако одеш, вратки си скршиш, од центар да дојдеш до Дебармало, кашу ме канцеларијата, пусуш едно да ти кажам. Кафичи, пуни. Трговски центри, пуни. Народ, потеран. Најнови телефони. Ама статистички не издржува. А за колите, ти кажа за колите. Дека значи, биле кафички. Ајде да правиме мувет за колите. Може да правиме мувет за колите. Уште нешто, само уште еден поен. Уште една поен да сам. И после ти збори 10-15 минути, ја ќе ќе там. Значи, освен колите, у Скопје има толку многу згради направено. И сите згради се купени и одмах гледаш на сите тараси дека има нешто цвеќе ова, она знаеш дека сите се внесени. Значи, како се прави зграда, ома се продава. И тие се се најнови станови, тие сите се од 50 до 100 до 150 евра. Лесно се објаснува тоа. Човече, луѓето имаат пари, Петар. А како ги прават? Лесно се објаснува. Еве, ке ти кажам, су криминал. А, цело Скопје дека криминализирано. Еве, апсолутно. Значи, Скопје е центарот на криминалот, првенствено со државни пари. А, еве, ке ти објаснам, зошто има бум во изградба. Значи, луѓето, градежната индустрија е нелесната индустрија за перење пари. Затоа што таму имаш доста услуги и доста материјали, кои што се генерално, мислам, са ти проба да набавиш, ти рекоја толку пари е и ти мораш толку да платиш. И има доста перење на пари кај што се преплаќаат услугите и ресурсите
и после фактички инвеститорот си ги враќа парите, на тој начин ги пери парите. Значи, затоа олигарсите и луѓето кои што заработуваат пари од криминал, не, реално тие се луѓе кои што се во суштина глупи и заработуваат тешки пари затоа што се во позиција кај што или државата гледа на другата страна, или нешто шверцуваат, или речи го продаваат дрога. Значи, во суштина тие се глупи луѓе кои што не можат парите кои ќе ги добијат во кеш да ги инвестират во нешто кое што би ги мултиплицирало и би ги исправило на некаков нормален начин. И единствено што може да разберат е дека, аха, добро, ако направам зграда, ќе можам со парите што ќе ги инвестирам во зградата, дел да исперам и дел да секако да се продај. И меѓу себе, значи, луѓето што ги возат тие коли што ги кажуваш. Значи, Скопје е како некој мадершип на криминалци, да се разбере. Значи, тие буквално целокупниот олош, целокупниот олош од Македонија. Тие направи Македонија, Мексико. Целокупниот олош од Македонија, полош од Мексико. Целокупниот олош од државата. Е, како се вика, се абсорбира во Скопје, во државниот апарат кој што е високо централизиран во Скопје, да се разбереме. И тука добиваш луѓе кои што украле олигарси фактички, луѓе кои што украле големи фабрики и се тие не знаат што да му прат на своите пари затоа што не ги направиле затоа што се многу паметни, туку биле во некоја позиција во која што мајмун да бил во таа позиција ќе направил пари, ме разбираш. И сега тие немаат што друго да му прат освен да ги инвестират во градежништво. И генерално нема што друго да прат, освен да ги инвестират во луксузна роба. И затоа гледаш, како се вика, коли кои што реално на никој не му се потребни, али се генерално статус за покажување на статус. И тие меѓу себе си ги куфат, како се вика, станоите што се изградени. Како да ти кажам, кој ќе фокусираш толку многу коруптивна дејност во едно место, се ствара вишок на пари кои што не можат да се вратат во нормален оптек. Ме разбираш? И затоа тие мора да бидат потрошени на такви некои луксузни глупости. Зошто на пример ти кога ќе влезиш во да речеме не знам во Rodeo Drive, влегваш и викаш е ова е не знам Ralph Lauren кошула која што кошта 2000 евра. Значи ништо во таа кошула за не кошта 2000 евра, туку тоа е само лесен начин да се исперат пари. Да се плати цена од 2000 евра за нешто што вреди 2 центи и да се плати данок на тоа и разликата да се пакетира како чисти испрани пари. Не одам често по ресторани, но некогаш знам да отидам во некој скап ресторан. Значи моментално Скопје е најголема пералница на пари во регионот. Ама знаеш што е интересно? Тие коли што ти ги кажав, тие S-класи, тие BMW-ња, тие, не знам, Toyota, не знам, Lexus-и, многу од нив се со регистрации неготино, Приле, Битола, Струмица. Така да има многу пари во земјава. Едноставно, луѓето знаат да направат пари. Дали е некои бизнеси, мали земјоделие, поима не, али дефинитивно, знаат да направат пари и парите се гледаат со Скопје. Ја ти кажувам, значи, што се случува. Јас се прашувам колку време ќе ми треба во животот да дојдам до тоа богатство оние што го има. Дали е некој наследено, но нема везе. Може за бега. Каква кола возиш? Уф, не ме прашувај тоа, не е слава точка. Значи, возам кола што е стара 15 години. Не е битно што кола е. BMW X3. Стара 15 години, која што веќе трети пат ја носам на... Па ти си еден од тие што вози скапа кола, човеч? Не. 2005-та произведена, 15 години стара, и цело време сум по мајстори. И си викам сега вака. Саше, ти си икона за ситуацијата во Скопје. Ти реално немаш многу пари, разбираш? Реално парите си ги инвестирал. Значи си ги инвестирал во кола која што апсолутно не ти е потребна. Значи сакаш да проектираш статус кога сами знаеш дека немаш. Например, јас да речеме бизнисмен што си ја работи поштено работата, во било кој момент може да си купи BMW, ама нема да си купи BMW, затоа што разбира вредноста на парите. Луѓе што возат како се вика прескапи коли, значи има и луѓе кои што еве да речеме некако
се збогатиле, се разбират во коли, сакат удобноста на, на вожњата, сакат, ама тоа се може 5% од луѓето што возат. А не е скапа мојата кола, е Петар. 90 години стара кола. Не, ама тебе не ти е поентата за 8000 евра купиш на кредит. Значи тебе не е поентата да ти е скапа, тебе ти е поентата да, да излеа скапа твојата кола. Значи пак сега да ти кажам, ти си комуњар, тебе форма ти е апсолутно надсуштина. Јас кога барам кола, ми треба удобна кола, лесна за возење, лесна за паркирање. Разбираш? И тоа никако не е нити BMW, нити Mercedes, нити ништо. Јас ке си купам најекономичната кола, најлесна за возење. Зато што јас реално, значи кога ти кажам, цело време морам да рачунам на вредноста на пари. Ме сваеш? Само човек кој што апсолутно не може да правоста... Обяснување, кажа некои манипулативни моменти. Например, кажа не ти е потребна колата, значи ти знаеш дали мене ми е потребна или не, а не можеш да го знаеш, не знаеш кај патува. Не, не му е потребен. Исто така кажа, за разлика од луѓе што поштено си ги заработуваат парите, ти лудираш дека јас непоштено ги заработувам моите пари. Не, лудираш, рече, за разлика од луѓе што поштено си ги заработуваат своите пари. Као сакаш да кажеш дека ја непоштено и пошто не е поштено, како дошло така ошло. Така да не се потоа. Може да реков така, ама мислев луѓе кои што на кои што му е јасна вредноста на парите, кои што точно ги вреднуваат парите, ме разбереш? Значи ти реално ако тоа ги сте ако ужива, ако ужива да купи на позиција кај што можеш да земиш ти милионски тендер од државата без нешто реално да треба да имаш некаква способност за тоа да го направиш, фактички ќе ти дадат пари кои што се од нигде дошле. И тоа е како кога ќе добијат луѓе лотарија. Кога ќе добијат луѓе лотарија, значи обично тоа е како проклетството на лотаријата. Не знам дали има слушна назова. Сите луѓе што добиле лотарија, а што биле претходно сиромашни, не можат да го да одржат нивното богатство, затоа што тие паѓаат, како се вика, жртва на тој менталитет кај што тие мора. Твојот стат према парите е малце левичарски, морам да ти признам. Ти како малце да ги мразиш она потрошачка обштество што го викаат, како да го мразиш малце, и ги мразиш луѓето што сакат да трошат. А не би требало така. Ти како што имаш Америчко знаење по ЗТ, знаеш дека најголемите коли се возат во Америка. Знаеш кога ви джипови они возат, они ги викаат trucks. Они со приколите, знаеш. Така да, не е фер твојот напад. Ти како да се да зборам со Апасиев. Како со Апасиев сега да зборам, од левица, па ме кара што сум купил джип стар 15 години. Така да, јас не трошам на коли, ама трошам на дури поглупи работи, се разбере. Еве гледам, да. Значи не се признавам, дека мојот сон е за кога ќе имам здравје, кога преживеам, кога имам 60 години некогаш да дочекам, сакам да живеам у меншен како Америка, оние дворците ги знаеш, и сакам да имам у дворот едно 10 коли најмлад. Тоа е мојот сон. Така да може да кажеш дека малку материалистички, ама тоа е тоа, така ми се родил тој сон и сакам да си го остварам, но при тоа да нагласам дека сакам да го направам поштено, значи без да крадам од државата или па да крадам од луѓе кои што прават овие измамници, ги знаеш овие со лајконет и слични кај што ги мамиш инвеститорите. Тука ќе се сложиме, да. И тоа многу не можам тоа да го правам, да уништувам човечки животи. Тој на лајконет Македонија, тој Витанов, тој е психопат според мене. Тој секој ден е у Монако, а лаже гревчиња што ги лаже дека инвестираат у следниот Microsoft таму. Апсолутно, се слагам. Не знам дали го пратиш лајконе, тоа е тешка измама. Апсолутно се слагаме. Него саше да се вратиме на тезата сега. Значи ме интересира да го елаборираш, сега да не запнуваме сега. Јас што мислам дека е грешно, ти што мислиш дека е добро. Генерално како мислиш дека проектот Севрџанистан оди сега? Значи ти кога беше кај нас на емисија велеше абе луѓе треба да се договориме за да не дојде да јадиме корења, да не нема што да јадиме, и мислам дека имав едно прашање од публиката, само момент, сакам ти го прочитам онака како. Значи прашање имаш од Марко. Како ќе ги припремиш коренјата од кои што толку многу се плашеше во времето на Грујо, сега во време кога несомнено се е поскапо и помалку достапно поради неспособност на оние кои ти ги доведе на власт? Како би одговорил ти на тоа? Вака, значи не се ферови напади, бидејќи војната во Украина не ја направи нити Заев, нити Ковачевски. Војната ја направи, кажавме кој ја направи, будалата Зеленски, што
мислам дека се управа с првите со Куба, ако се сеќаваш, ако се не се сеќаваш ни ти ни ја, него ако сме читале, знаеш, за заливската криза, дека и така направи Кенеди, настана му кажа, мислам дека беше Кастро или трни ги ракетите или ќе направи на таму ќе те упаднам, ќе те ќе ги јаска ги трнам или ова, знаеш, како беше таа блокада. Така да спредната држи. Да ја и колку да сум ја прозападен. Човек сепак спредната држи, исто е. Исто е со Куба, исто е со Украина. Така да војната не ја направи СДСМ. Војната ја направи до некаде управо се ти Западот, требаше да му укаже на Зеленски да не се толку курчи, што сега стапот ќе го јадеме и Русите, и Западот, и Америка. Сите стапот ќе го јадеме, сега немаше потреба. Ова е тотално непотребна војна. Не знам, од кај е оваа војна сега тотално непотребна, како на параноја, знаеш, Путин си мисли, овие ми мислат лошо, овие па се курчи. Е сега, која направи војната? Не ја направи СДСМ. Не е фер кризата сега што тропа на нашата врата, да ја кажеме, е, ова е ради неспособността, па дури одите на чекор понатаму, ради предавствата на Заев, кога е напротив, обратно е. Тоа што сме членка на НАТО сега не прави посилни, тоа што сме близко до ЕУ не прави посилни, ке добиеме некоја помош од таму, нема да не остават на цедило, значи, и тоа што сме... Како ще доби Украина? Како ще доби Украина? Ние со никој не сакаме да војуваме, ние сме многу предпазливи и внимателни. Дори... Чекай, са, како е добро дека сме во НАТО, Русија не стави на листа на непријателски земји? Точно така, Русија не стави, но ние мора да покажеме на големите играчи, кои веќе сме со нив партнери, дека може да сметат на нас. Утре па ние ќе сметаме на нив, ќе ни помогнат со фондови, со технологија, со дипломатија, така натаму. Значи, например, кога веќе одиме у тие муабети, ти ме прашаш што е добро што сме членка на НАТО. Ај сега малку да ја анализираме поддетално таа приказна. Зошто беше нападната Украина, бидејќи не е членка на НАТО? Зошто се плашат Шведска и Финска, не се членки на НАТО? Зошто се плаши Молдавија? А зошто Полска може да се дозволи дури авиони да дава? Зошто може да се дозволи дека сепак знае дека е членка на една организација која што сепак е застане во нејзина одбрана и нема да се дозволи така лесно некој да гази со тенкови Полјаци. Па и Бугарија до некој начин. Мислам дека многу земји пратија, знаеш, незамисливо е. Ти можеш ли, Петре, биди манко реален, пробај да бидеш реален, замисли си да беше ова предпостоењето на НАТО. Мислиш ли дека на Германија ќе се дозволеше да праќа стингери и други ракети на украинците? Мислиш ли дека маза ќе се замислеше дали да прати стингери? Тезата ти е дека му помага Западот на Украина? Колку шо може? Тезата ми е друга. Друга ми е тезата. Батари, тоа веќе кажавме дека Зеленски е будала и дека треба да се смири за Путин. Друга ми е тезата. Погледни колку земјите членки на НАТО се чувствуваат сега безбедни, Петар. До таму се безбедни што може да си дозволат да праќаат оружје на земја што е у војна со Русија. Зошто може да го прават тоа? Знаат дека сепак да се членка на НАТО веќе Путин колку да е храбар, он сепак не е самоубица, не е камиказа, нема он да нападне НАТО членка. Знае дека тука веќе е трета светска војна. Да, така да тоа што ние членка на НАТО... Прашањето е дали мудар... НАТО би го нападнала, како се вика, Путин, затоа што немам никакво сомнение. Нити мислам дека некој во НАТО се сомнева, дека ако случајно НАТО го нападни Путин, дека веднаш Путин ќе реагира. Ама и обратно, еднакво, така. Еднакво од мазнички према НАТО. Ама и обратно, така. Така. Правот на НАТО од Путин е она нешто што не фактички не држи настрана од нуклеарна војна, да се разбереме. Ама и обратно ме Путин, да, ја па не е обратно, затоа што Путин да мислеше дека ако било каков потез повлечи тој дека ќе има одмазда од НАТО, тоа што никош немаше Украина да го потенува, тој добро Путин, процени. Тој добро процени дека може да влезе во Украина, ама, и дека не е членка на НАТО. Може НАТО да прави, се што може НАТО да прави, може да стои настрана и да гледа, евентуално срамежливо да пушти некакви, не знам, чизми, вам. По твојата логика сега Путин може да нападне НАТО членка кога сака? Тоа ти е тезата. Не, јас викам дека Путин... Епа, затоа е добро што сме членка на НАТО, бе, Петра. Еве, сам се себе сега негираш. Не. Тоа што ние, Македонија, е членка на НАТО, е добро за нас. Бидејќи членството на НАТО дава сигурност. Значи и да не бевме ние членка на НАТО, причина Путин да нападне Македонија нема никаква. Ма не можеш да го знаеш тоа. Како можеш да го знаеш тоа? Ако не бевме ние членка на НАТО, Путин слободно можеше да прати 10 тенкови да дојат тука сега и сите да не зароват.
Слободно. Како ќе помине, а ни знато. Така ќе го кажеме, Вучич, дозволи ги ведете. Вучич не е во НАТО, да речи, кој ќе помине, а тен којте до низ Романија, низ Бугарија, што се... Ке ги пуштят авион, бе, Петър, ке ги закачи на подобрани, ке ги пушти. И зошто би носил тен кој... Така, ако му текне нещо, ако ние му сгрешиме нещо, еве нашето министерство, ако се дръзне да каже... Добро, еве не нападна, ама не прогласи за речи го за непријателска земја и како таква, значи не знам ти дали знаеш дека мноштвото од нафтените деривати ние ги добиваме од Русија. Да се не е така, од Грција. Абсолютно така е. Тие во Грција идат од Русија. Да се разбериме. Не е така, Солуне. Знаеш така, што тагаат и продължите на Сидска Арабија от Катар. Значи, сега не можеме, ебе, Русија забрани извози за основни намирници, барем до крајот на годината. Значи, ај вака да те прашам, кој мислиш дека ќе ни помогни нас сега, откако ние, нашите трговски односи со Русија, си ги нарушивме за работа за која што апсолутно немаме ние никаква инвестиција во цела ова расправија. Нула инвестиција имаме. Не интересира нас ни дали Украина ќе биде во НАТО, дали ќе биде надвор од НАТО. За Македонија е тоа апсолутно небитно. Како ние сега имаме бенефит во оваа ситуација? Кој мислиш дека утре задутре ќе ни ја надокнади процентуалната залиха на нафта што добивавме Русија, процентуалната залиха на храна што добивавме од Русија? Кажи ми кој ќе ја надокнади. Ќе се обидам да ти одговорам на ова прашање, Маци. Одговорот е комплексен. Например, сосема неочекувано, Маци, дури и контрадикторно, нас ќе не помогне Србија. И се ти ќе кажеш каква логика има Србија со НАТО. Јас ти кажувам која е реалноста. За секе наша, Србија... Да се приклучиме на Србија. Шо баравме во НАТО? Не, ти ми кажеш кој ќе ни помогне. Еве кој ќе ни помогне. Ќе ни помогне Србија. Зошто ќе ни помогне Србија? Бидејќи сака да го искористи своето жито од својата житница, Војводина, која што произведува жито, која што може да го абсорбира цел Балкан, дури па да остане за извоз. И тоа е наша среќа, што имаме наш сосед, што е житница. И тоа значи дека Србија ќе го искористи житото како што ги користеше Русија, ко се секиваш вакцините. Вакцина дипломатија, сега ќе биде Вучич жито дипломатија, ќе мора сега ние тука нешто малце да му прогледаме низ прсти малце на Вучич, малце да бидеме потивки за Косово, знаеш кога некој те рани, малце ке кјутиш, но... Како има врска со Севрџанистан, тоа ќе се случеше ако бефе Македонија. Значи, поето прашање до тебе, како ние добивме бенефит од тоа што си го продадовме името, достоинството, а е сега со бугарите, историјата и јазикот? Еве ке ти обяснам, значи... Еве према тебе ти моето мислење тоа е. Само тоа те прашам. Ти ја разбирам поентата дека добиваме некаква заштита од напад на Путин врз Македонија. Еве, тоа ќе ти ја признам. Добивме некаква заштита. Друго што добивме. Пак ја го повторам, може сум ти досаден со тоа. Не сакам да ја плашам земјата од војна меѓуетничка, но ние сме поделено општество, Петар. Ние сме земја во која што голем дел од нашите малцинства, пред се тука или албанците, па со нив и други малцинства, се про НАТО и про ЕУ. Ако ти не го следиш тоа, фактички ствараш, искри ќе почна да, како што е во Босна, меѓу Српска и Федерацијата, знаеш. Така да, тоа што одиме кон ЕУ, ги стваруваме соништата на сите народи во кои живеат земјата. Кои се нашите соништа? Да нема граница Пиринска и Егејска. Кои се соништата на албанците? Да нема граница меѓу Македонија, Албанија и Косово и Чемерија. Сите ги сега стваруваме нашите соништа во ЕУ. Че ти кажам? Сега ти викаш вака. Малцистата во Македонија сакат во ЕУ, се тие се заедно со ЕУ и со НАТО и не треба да правиме искричење во Македонија. Што значи, не кажуваш дека тие сепак се малцинства. Ако мнозинското население, единствената причина зошто оди према ЕУ и НАТО е да не прави исклучење со малцинското население, тоа ќе се сложиш дека тоа не е добра мотивација. Не е единствената. И голем дел од мнозинството, пола е, да речеме, сака да биде членка на ЕУ и НАТО. Зошто сака да биде членка на ЕУ и НАТО? Кога бегаме сите, кога спремаме документи, кој спрема документи за Кина и за Русија? Никој. Кој спрема за Германија и Франција? Сите. Значи, кај е нормалниот живот, кај е среденото општество,
Кај се човечките права, кај е достоинството? Во Австралија и во Канада. И тие се членки на НАТО, така? И тие се, така, и таму има живот, и таму е средено обштеството, да. И таму не можеш од дома да излезиш. И ако те фати ковид, во логор ке те стават. Не, и ако случајно излезиш да протестираш, ќе ти ја блокират банковната сметка. А што, Русија да не е повора сега, што затварат телевизии, што убиваат опозиционери. Не е баш така. Вие сакате да реалтивизирате и се факете за некој влакно ваму, а ваму не влакно, имаш грела локала. Русија, значи јас, види, не сум јас про Русија, јасно ми е мене дека Русија, имам сто пати речено, Русија е како Македонија во Грујово или како Србија. Значи, тоа е, како се вика, земја со релативно патриотски определен лидер, кој што е обкружен со олигарси, разбереш? И то секако не е добра држава да живееш таму, да се разбереме. Значи, не сум аз никако проруски. Ама сега да кажуваш дека тие некако забранвале преемптивно, значи Русија, буквално сите забрани што ги направи, беа како одговор на забраните кои што дојдоа од Запад. А Запад прави забрани на глупости како Netflix, како McDonald's, како такви работи, затоа што реално тоа му е единствената рака, шо, единствениот потек што можат да го направат. Не можат воено, не можат никако да му помогнат на Украина и сега се глупират со санкции, со, не знам, со забранување со Swift и со се што прават со тоа е го фактички ги формираат контурите на новиот мултиполарен свет, каде што западните банкарски системи нема да бидат единствените. Ке има и други банкарски системи. Јас се размислував, кога ме покани во емисијата, се размислував за што да, кои да ми бидат тезите. И за жал, ја имам една работа што сакам да ја кажам, бидејќи се плашам нека ќе се оствари, па сакам последна година да се пофлувам кај тебе да ти кажам, и се секојаш ли ја дека тоа го предвидев. А тоа е дека оваа војна ќе се одрази врз македонската политичка сцена. Абсолютно. Мислам дека се разбудија русофилите и тоа се разбудија онака многу јако. Они до сега беа успани и до сега мислија дека Русија е отпишана. Дека она е, знаеш како, нека женска што ја сакаш, ама ќе ја прежелиш. Пошто отишла, знаеш, се земала тамо и ти си ја заборел. И сега еднаш ја гледаш, тука ти се мота нешто и пак е сингл и си кажеш, имам пак шанси со ова. И сега и нашите русофили се беа отказали од мајка Русија и сега одеднаш гледат Русија гази со тенкови тамо, руши све живо и они си викат, леле, Русија не била пишена како што беше во 90-тите. Значи, македончето, да не те навредувам, да не ги навредувам твоите патриоти, македонците, кажам. Они секогаш биле русофили, Петър. Но зошто гласале за проамерички партии? Македонец, не сум русофил. Не, не зборам за македонците генерално. Они се секогаш биле русофили. Но зошто гласале, се ќе кажеш ти, па зошто гласат за пронато партии 30 години? Еве зошто, зошто мислеа дека Русија е отпишана, дека е готова, дека е умрена, дека е закопана таму далеку у Сибиро таму по тоа снегот. И сега еднаш руската мечка излегува од дупката и се тресе од снегот и овие свршава, човече. Овие денови, па ти видели Мирка во стримотка Родина, кажа дека 3 дена не спиела, човече, она буквално оргазам има шо русите тенкови, она ги гледа како газат и не излеги и течат. Значи македонецот, лигите му течат, от и мајка Русија е будна. И како ќе се одрази тоа сега врз нашата политичка цена? Јас се плашам дека Јанко Бачев од ова ќе профитира и таквите како него, и Родина, и Пасиев, дека они ќе профитират и дека очекува дека на наредните избори они ќе освојат 10-20, па и не дај Боже повише пратеници, бидејќи македонците, ем се одушевени од Путин, а ем па може се по некои наци поуплашени, знаеш, се јавува на дилемата. Ако има трета светска војна, ние на која страна ќе се тепаме, знаеш? Со бракета руси, православци, нели? Или ќе бидеме, або знаеш дека Србија ќе биде на страната на Путин, ние ќе треба против србите да се тепаме, заедно со албанците и со, не знам, со грците. Тоа на македонците тоа му е незамисливо, човече. И мислам дека и тој страф ги тера да се гласа за проруски партии. И во иднина македонската политичка цена ќе биде многу по, како да кажам, по-жестока. Не чекат по-големи политички кризи. Ти замисли како ли ќе се разберат, како ќе направат влада партии, кај што едната сака да иде нека Брисел, другата нека Москва. Тоа ќе биде покој ќе биде, значи. Ваше сон се оствари. Ако вие сакавте Северджанистан, како вие што го викате, да заглави УКАО,
Мислам дека калпа не чека. А? Неизбежно беше дека ќе пропадни Северски. Калпа не чека. И тебе ти е јасно. Калпа не е поради тоа што сме го сменили името, него поради оваа војна, бидејќи луѓето веќе се по страстите ги водат, оние проруски, славјани. И пази кој парадокс, тоа го забележуваат многу медиуми. Најмногу за Путин се токму античките македонци што беа дека не сме Словени. А сега они се најмногу за Русија дека сме баш Словени. Пази која е тоа комедија. Не мислам дека некој е про Путин заради словенството, туку заради тоа што разбира дека тоа е природна реакција на било кој човек во негова позиција. Ај ке се служам со тебе дека во право си дека ќе има голем измени во политичката ситуација во Македонија, ама јас мислам од друга страна. Значи, очигледно е дека влијанието... Ајде, слушам Тивко, дали ја имам проблем или ти Тивко спориш? Не знам. Аце, дај малце... Тивко те слушам како бунар. Ајде, уште еднаш. Сега парно. Н2. Да. Значи ќе се служам дека ќе се смени политичката ситуација во Македонија, ама од фактот дека значи на светска сцена ќе ослаби влијанието на НАТО. Јас мислам дека дури и на членките на НАТО му стана јасно дека тој сојуз не препоќе смисла да постои во модерниот свет. Мислиш дека војната ќе се распаде НАТО? Нема да се, не мислам дека ќе се распани, али мислам дека влијанието на светската сцена драматично ќе му се намали, заради тоа што ќе луѓето горе долу ќе увидат дека НАТО не е толкав гарантор на безбедност и на мир, колку што ние мислевме во некој униполарен свет во кој што екзистиравме пред неколку години. Тоа е едната работа, мислам дека исто ќе ослаби влијанието на Европската унија, генерално, и тоа значи дека ќе се намали поддршката за албанските апетити во Македонија и во регионов од надвор. Ќе се намали поддршката на разноразните северџанистански проекти внатре во Македонија. И реално мислам дека иднината не е баш розова за луѓето кои што дали од идеолошки, дали од лукративни причини одлучија јавно да излезат со многу негаторска позиција на македонскиот народ и во однос на преспанскиот и во однос на бугарскиот договор. Што значи, мислам дека ве чека многу тешка политичка сезона. Сите вие кои што бевте за Северџанистан и кои што сакавте да го некако да го силовате правниот систем во Македонија, мислејќи дека на другата страна има некаков позитивен исход, како стопати во историјата се покажа дека не може со криминал и со расипаност ништо добро да излези и Северџанистан спектакуларно ќе пропадни. Веќе е Северџанистан спектакуларно пропаднат. Значи, буквално е на апарати. И сега прашањето за македонците ќе биде како ние што ќе излези од целата таа работа. Очигледно дека ние луѓето од патриотскиот блок сакаме да излези како се вика појака појака Македонија со појке разбирање за сечи права, значи не само за правата на малцинствата и со почитување и правата на мнозинското население. Мислам дека генерално иди огромен политички шифт во целиот свет, што прво ќе настани во Америка сега на следните избори 2000 оваа година на изборите за гувернери и сенатори. Тоа ќе биде првиот потрес и понатаму ќе се дистрибуира на остатокот од светот. А мислам дека целата ова работа со Путин ќе врати онај баланс на мој помеѓу истокот и западот, кој што е потребен за западот да не се осеќа премногу комфорен за да наметнува работи како решенијата, како работеше ги наметнаа во Македонија, како работеше ги наметнаа во Босна, како работеше ги наметнаа во Украина. И не само во Европа, значи тие тоа го прати во Либија, тие го прати, значи буквално во цел свет го прат. На никој не му беше од корист униполарна планета и мислам дека овие
тектонски покрити, ќе завршат со некаква така малце тензичен баланс, што ќе биде сличен на оно Cold War, како се вика, како се вика на македонски тоа на студена. На студената војна помеѓу Америка и Русија. Што е, мислам, добро. Ја и ти не сме ги, може малку само сме ги фатили тие години на студената војна. Деца сме биле, но тие не биле тие убави време. Имало многу војника што прокси војни, знаеш, се тепале Русија и Америка, ама пошто им фуфка да не се запукат на фјарки, па ќе да таму на некои други да се тепа унивно име, знаеш, Северна Кореја, Јужна Кореја, Виетнам, то некаде и Балканските војни беа такви, овие сега по новите зборам за XU, знаеш, Хрватска беше на страната на западњаците, Србија беше, пак се тепа, но, знаеш, ја мислам дека сепак жалам за времењата кај што имаше мир. Се секеваш после 90-те, едно 20 години веќе има мир, освен во Сирија, што се случи после она, како се кажа, она револуција, како е била револуцијата во... Не, во Сирија имаше ни револуција, знаеш, која почна да ги менјаат режимите, па тогаш настана сирийската војна. Мислиш во Северна Африка, која имаше на појге места? Мислам, да. Обојни револуција. Не, има едно име, не знам тектон како пе. Арабска пролет. Е, тоа, арабска пролет. И таа малце напреј таму, па имаше бегалска криза, се секеваш. Ама сепак опнявам по времењата кај што имаше светски мир. И у тој светски мир човештвото напредна. Знаеш, имаме развој на технологија, на iPhone и на електрични коли, работи што сме ги стонували, кога сме били деца, сега се дори лака емисија да правиме на интернет. И сега овие војни малце не плашат сите, знаеш, сега ќе има застој, дефинитивно, еве, сега го зборевме за коли на почетокот на мисијата, случајно ми досади да оваа мојата стара кола и сега е во некој автосалони да прашам што е со некои нови коли, лизинг, мизинг, ми викаат, ало, човече, се чека 6 месеци за кола. Тоа значи дека ова, русите прават лим, кинезите прават чипови, и заради тоа што тој циклусот е сјебан, не се прават коли, веќе 6 месеци се чека за нова кола. Значи тоа секе се одрази и врз технологијата, и врз бизнисот, и ако збориме за глобално, не чека тешки времења, дефинитивно. Значи, нема да, ќе многу поиши, ќе го цениме светскиот мир, околу што сме го сметали сега здраво за готово. Секе биде она сјебано. Танкери, манкери, правеше пред некој време анализа како се прави некој уред во Америка и буквално се праќаат делови за тој уред од брод до Африка, од Африка до Азија, тој брод, додека тој уред да се направи, земјата на топка три пати се свртува со некој брод и сега тоа се е сега сјебано. И ома ке се одрази врз телефони, врз уреди, врз коли, врз пари. Нема да, е, најпрост пример ке ти кажам, овие години, мала и пандемијата тоа го направи. Ако некој сака, не дај Боже, ако некој веќе е стар и му се ближи судниот ден, човекот сега ради се тоа срање не може, ако имал сон да, например, да види Москва, не може да види да Москва да ја види. Блокирано, летови, затворени граници. Е, од најбанален пример да ти кажем, да ја посетиш Москва, па до нај, овие шо умираат, така да ќе биде, за жал, се повише ќе го цениме мирот и вие, ја ви викам вас за паленковците, како тебе и како вашите гледачи што се закануваат, ќе гледам тука у коментарите, ќе ги чистеле албанците, ќе ги чистеле грците. Е, ради такви запаленковци сега имаме војна Украина. Зеленски како вас, таков некој запаленко, што мисли дека со војна може он да исправа криви дриви. И многу повише ќе не цените нас заевистите Кирогли Горов, Мајнце, ЦДСМ, дека ние сме пацифисти. Прво што ќе му текне на СДСМ-овецот е како мирот да го зачуваме. Како да се проведе? А вие како да се испотепаме со сите очите да сте ги извадиме ради таквите како не, вас има војни у цел свет? Ако нешто мислам дека цел свет ќе научи, е тоа е дека не постои бескрајна цена само за мир. И мислам дека тоа ќе го научат луѓето и во Македонија, дека не може за да зачуваш мир, да се откажиш од буквално се и друго. И од достоинство, и од историја, и од име, и од идентитет. Мирот купен на таков начин не е мир, туку е робство. И нема начин
да биде тоа одржано. Затоа ние тука во движење бойкотирам, уште пред 3-4 години велевме дека нема начин оваа вештачка творевина да преживеј. Значи, но и да немаше ситуација во Украина, и да немаше пандемија, Северџанистан беше осудена на пропаст. Сакам да ти одговорам на ова, ама сакам да знам колку има на крај емисија, да знам дали да кратам или да дужам малце. Имаме уште 10 минути. Да уште 10 на 15 минути. Е, вака, види се, ти кажа вака, по твојата поента беше вака, ти речи дека заклучокот после војната во Украина ќе биде дека не треба да се прават компромиси по секоја цена. Па погледни го говорот на Путин кога вечерта кога ја нареди инвазијата. Погледни што кажа он за украинците. Нели те подсекаше нешто тој негов говор, дека украинците биле со исперен мозок, дека тоа биле руси, дека некој ги створил вештачки. Дали те подсеке на Бугарија што вика за нас? Дали те подсеке на Крке што вика за нас? Фейк нјус е тоа, не рече така. Ако одеше, само да се докажам, извини, само да се докажам. Ако одеме по твојот памет, односно, не по твојот памет, него... Ако не, не, морска, по мојот памет, не е битно. Погледни која ми е поентата. Како Зеленски ќе ја спречеше војната? Ако постапеше како Заев, ако му кажеше на Путин, окей, ти мислиш дека ние нешто нас не сме окей спрема тебе, дај да седнеме на маса и да направиме компромиси. Така видите како тебе у Украина ќе го запалеа Зеленски на площад. Исто како вие што сакате Заев да го запалите. Не. Што ме е поентата? Така видите како тебе што сте интелигентни, способни, научени, мислам учени луѓе, ама во врска со правењето компромис на национално ниво и чувањето на мирот за вас е поради нека чудна причина многу небитна работа. Еве, погледнете Украина, погледнете ги тие сцени и пробајте нас да не сватите зошто 30 години ви кажуваме луѓе прво мир, после се, а вие кој го ебе мирот и во 90-те? Не, по таква цена, мир. Со ЈНА да се тепаме, и во 2000-та викавте да се тепаме со албанците, па со грците, и ако одевме ние по вашиот памет, ние ке бевме у вечна војна, брате мили. Ама за среќа постоиме во земјава и малку сме по паметни од вас. Па ние, ете одевме по паметот на Киро Глигоров и СДС, пак завршиме со војна. Да, но таа војна е за ебанција во однос на војните што ги имаше и во сега во Украина и во екс Југославија. Сега не сакам секоја смрт е трагедија, не, али... а умреа по души. Обективно. Денеска у Украина 100 души умрија на ден, бе, брат. На страна муавето, значи, пак ќе речам дека одење на мир по секоја цена и по цена на лично достоинство и по достоинството на твоите сонародници на својата историја. Не. Значи, одење на мир по секоја цена е одење во робство. Па он тоа одбори сега, бе, Петар. Зеленски, да го слушам, зелена боја да облечеш. Значи Зеленски, ако се вика објективно ја погледнеше ситуацијата во Украина, тогаш значи Путин многу пати Путин имаше многу специфични забелешки за прво третманот на русите во Украина, второ владењето на законот во однос на нема врска. Значи, па и оне за бугарите Македонија цело време зборат. Човек, бугарите кај нас не барат владење на законот, тие барат да направиме надзаконски указ во форма на договор, на меѓународен договор со нив, со кој што тие ќе влијат на нашиот законски, во нашето законодавство сака да влијат. Ама сакам да кажам дека што е договорот. А она што Путин го бараше од Косави од Украина е почитување на правата на руското малцинство да не ги бомбардират. Значи руското малцинство е бомбардирано во Украина во минатите 8 години. Колку пати си видел ти? 15.000 жртви има на таа војна внатре во Украина. Значи зошто требаше Зеленски да му го прекинува дотокот на свежа вода на Крим? А што правевме ние во Рачиново? Петар, што правевме ние во Рачиново, Петар? Што правевме во Рачиново? Пробавме да му донесиме закон и пропис на албанците. Што во Рачиново се го срамевме Рачиново со земја, бе, Петар. Ако го срамевме Рачиново со земја, друг ќе беше муавето сега. Ако го срамнивме, Петар. Не го срамнивме сега. Ако не го срамнивме, една недела, го рамнивме со земја. Абе, како рамне со земја? Не, значи, сад ти... Значи, сад да збораме, ама да не лажиме. Значи, прво, Путин никогаш не рече дека не постои Украина, дека била вештачка творевина и дека биле тие руси. Тоа е лага.
Тоа е апсолутно. Зошто ова го тврдиш? Еве најди го говорот. Ти го видовме говорот бе човече, за мислиш, значи ако мислиш дека можеш да најдеш говор кај што тоа го вели, дојди на емисија заедно ќе го правиме муабето. Не вели говор. Она што Путин го вели во тој говор, Ленин е дека моменталната територија на Украина е резултат на повеќе интервенции на додавање на територии на основната територија на Украина и со текот на вековите, и од царска Русија, и во Втората светска војна, и од Никита Хрушчов, и од СССР. Тоа кажва, за територијата збора човек. Значи, и минатата емисија реков, наш Македонија е обратно од Украина, затоа што Украина почнала од многу мала земја и добила додатна територија со освојувањето, со разните освојувања низ текот на вековите. Македонија обратно, Македонија почна со една територија, која што е целата Македонија, и систематски ни беа одземани Пиринска, Егејска, делот од Албанија. Ме разбираш? Значи, апсолутно не држи споредбата. Дека Украина била Македонија, а Русија била Бугарија. Украина и Русија се караат за еден историски лик, како ние се караме за Гоце Делчев. Знаеш тоа? Кој тоа? За Петар, за Владимир Киевски, што го донел христијанството во Русија. Тој се смета за бил фактички кнез на Киев, но русите го сметаат за свој херој и свој основоположник, а човекот живеел у Киев. И они фактички има споменик у Москва од, не знам, тамо 20 метра, Путин секој година му носи венец, во исто време тој е символ на Киев. И е фактички оној знакот позади Зеленски, што го гледаш оној знакот, тој е историскиот амблем на Владимир Киевски. И фактички они се караат за ист лик. Ние ще караме за Гоце Делчев. Значи, истата прика знае. Дали знаеш дека украинците, украинците се викаат из историјата, се викаат за киевски руси. Да, да, значи има различни руси и киевски руси, да. За пример само ти кажам дека буквално кажа дека Ленин му е подарил земјата на Украина. Не дека му е подарил земјата на Украина, туку дека му подарил дел од територијата во која што се која што е сега на Украина, на Украина. И тоа фактички се случи. Значи са ја бигат на три подкасти за тоа збораме. Три пати ја прикажавме мапата од Украина од 1600 година. За да избегнеш делот кај што е Донбас, дозволи само, делот кај што е Донбас, буквално беше додаден од СССР, му беше додаден на територијата на Украина. И Крим, така. Крим му беше додаден од Никита Хрушчов 56-та година. Да, разбираш? Да, да. Значи сите се тие територии кои што беа отпосле додадени на Украина. Значи не е истата цела. Петар, може да ти поентирам сега тука на тебе нешто? Ајде. Може? Кажи ми да те прашам вака, како според тебе ќе изгледа денеска светот ако сите почнаат да се ги враќаат територијите што некој им ги зел, им ги додало и мајчина пичка нешто, се извинувам вака што малку птујам. Како ќе изгледаше тогаш светот бе Петар? Па немаше ќе изгледаше како ќе видеше вака земјата тука, ќе чуреше од целата земја, ќе чуреше. Катастрофа. Ќе ти кажам, после Првата светска војна, значи имаше обид да се прецртат границите во Европа по некакви етнички Еве, сега ми текна, извини, да прекинам, пази се мислата. Ако е толку мада фака Путин за историска правда, што курац бара у Калининград? Шо бара у Калининград, тоа е 1000 километри од Москва усред Балтикот таму. Шо не се повлече таму? Ако е он толку љубител на правда и ферплей. Така? Ама, ти го зијам Крим, ама ќе окупирам Чечения. Кога била Чечения дел? Тоа се муслимани, тие никад не биле руски народ. Ама, Русија, значи, пази која комунизаме тоа. Русија, Русија е Крим, Крим е наша територија, ама ќе ја зеам Чечения, ќе ја зеам Калининград. Тоа е курвинизам, исто како Србија. Косово е срце Србије, ама Војводина е вечна Србија. Жими курац, Војводина до вчера е Унгарска и таму има унгарци како сакаш. Значи тоа е таа нефер... Ти ме праша што ќе се случи ако утре секој на секој му врати територијата, што да речиме не знам... Така. Е, па јас ти реков дека тоа не е добра стратегија. Она што е добра стратегија е во било каква граница на држава да се осигура дека правата на луѓето, дека не се нарушени, дека секој има право да си ја
да си ја говори јазикот, да си ја зачува културата, да си ја негува традицијата. Нешто што нас во Македонија денес не е ускратено, тоа е едно. И нешто што на русите во Украина, кој што се огромен процент на населението на Украина, му беше ускратено, да се разбериме. Значи, не е проблемот дека Украина не е ефективно поделена, нема начин Украина ефективно да ја поделиш. Да се разбериме, тоа се има Руси и Украинци низ цела територија. Ама има начин ефективно да се почитуваат правата на секој еден човек и мислам дека ако имаше договор пред војната да се почитуваат правата на луѓето, да се почитува владењето на законот, да се престани со интервенции од меѓународните институции кои што инсталираат окупацијски влади во Украина, мислам дека имаше начин да се Украина да стане јака држава, да биде... Ако ми дадеш, просто ја би сакал да отварам уште една тема, не знам дали има време, ама ќе се обидам да ја скратам таа теза, тоа е следното. Оно што го прави Путин во Украина сега, е тоа што го правеше Милошевич пред 30 години. Тоа се вика дестабилизација со малцинства. Што значи тоа? Погледни што се деси у Хрватска, например, 90-тите. Имаше Срби во Украина, и они не чека дали ким ги почитуваат правата, па дури имаше Зета, план Зета се викаше, кај што им се нудеше на Србите у Хрватска да имаат своја автономија, свој парламент и своји пари да имаат. И они тоа го одбија. Они сакаат да бидат дел од голема Србија. И буквално си прогласија независна Српска Крајина. Тоа се случува и во Украина. Фактички Путин ја дестабилизира Украина, преку своите пиони и своите руси, верни кои што се, зашто ја дестабилизира? Поради големото прашање, тоа е вака, ја ќе дестабилизирам Украина, ќе направам војна, зашто не сакам да има тамо НАТО ракети. Значи, на Путин не му се допаѓаше ориентацијата на Украина прозападна и про НАТО. И го искористи младсинството да ја дестабилизира и да направи војна како изговор. Тоа се вика барен изговор за да ја нападнеш. Ке направам прво востание, овие ќе пробаат тоа востание некој да го задушат, пошто сепак мора ти да имаш контрола во цела територија, тоа ќе го прогласат за геноцид, ќе го прогласат за геноцид како изговор да ја нападнам целата земја. Тоа сега дестабилизација преку малцинство и тоа го правеше Милошевич. Прво се обиде Хрватска, ама успеа во Босна и се уште во Босна е распад на земјата, а во Хрватска не му успеа бидејќи хрватите се наоружаа, добија дипломатски вооружена помош од Запад и ги на крај решија да ги избркаат Србите, бидејќи овие не сакаат да живеат у Хрватска. Овие им нудеа дури автономија, они одбија. И овие решија како да ја направат Хрватска стабилна, за жал, одговор да ги избркам и ги избрка, што ја не го оправдувам, мислам дека тоа е етничко чистење, ама од друга страна овие не сакаат да живеат у Хрватска, не ја признаваат хрватската држава. И тоа е тоа. Не знам дали ќе се сложам. Делоите во Украина кои што се во мнозинство со руско население, никогаш немале мнозинско украинско население. Тие се делоите кои што, како што рече Зефрино и Путин, му беа доделени на Украина, иако беа населени претежно со Руси. Значи, мислам дека тие промашена плентата. После албанците го направи истото сценарио. Они после истото го направи у Косово и у Македонија. Значи, истото сценарио го изреализира. Демек биле правата нели на Косово на албанците, ај сега ради тоа војна ќе направиме и ќе го цепиме. Значи им се врати како бумеранг, фалеш уште у Војводина да им се кренат и буквално да се види Милошевич колку размислувал плитко кога сакаше да ги менја границите на Балканот. Едноставно пак се враќаме на оние почетни тези, тоа е соколите на војната, кои што мислат дека со тенкови може да решаваат проблеми и луѓе што мислат дека како нас со мир. Единствено земји што може да се дозволат војни се суперсилите. Тоа се Америка, Русија, Кина, Индија, толку. Сите други ние мораме што сме малечки да се кјутиме и да гледаме некако од дипломатија, иначе ќе не сгазат. Значи, јас сега и да ги прифатам твоите паралели на Украина со Македонија. Јас многу порадије би ја изгубил својата државност, својот идентитет, својата историја, култура, јазик, со помош на отворена окупација, отколку со вакви педерски потези, каде што фактички од надвор најдоат доволно големи будали внатре во Македонија, за да можат да ги инсталират со
со апсолутно контра... Шокиран сум од овие твои тези. Со незаконски методи. Али ти си роден на овај начин и на овај начин. И би сакал твоите деца да бидат в нивните школи бомбардирани, само зашто тебе ти смета Северна Македонија како збор и ради тоа, мислам, само сум зачуден на овие твои ставови. Значи, јас мислам дека 10 пати ги беше почесно, ако Македонија изгубеше својата државност под отворена закана на војна. А Македонија не ја изгуби својата државност на тој начин, тука ја изгуби со педерско цимолење на бета овци, кои што еве сега гледат дека на крајот ништо тоа нема да им се исплати. Тоа е суштинската работа, затоа што никој не почитува роб. И како што им кажано стопати во стримов, не може човек да биде роб ако не се сложи да биде роб. Вие се најдете се сложивте да бидите робови. Овие твои тези може да устават кај најрадикалните твои гледачи. Секој твои гледачи ше малце неутрален и малце ке ече, леле, ова страшно звучи што го кажува Петро, ова е... Не е обште страшно. Не е обште страшно. Не е обште страшно. Вие, твоите тези ке звучат малце посимпатично да ги ти кажеш овие лани. Сега кога има толку многу страшни сцени во Украина... Цело време не исто да го кажува. Се подсетија војната колку е нешто. Луѓето заборавија, мислам дека луѓето мислеа дека војна е нешто таму нешто незамисливо, знаеш. Гледај сега колку е тоа нешто страшно и треба луѓето секој ден да се сеќаваат на ужасите на војната и да бидат пазливи, знаеш. Не е точно дека луѓето не знаат што е војна, на пример, луѓето што живеат во северозападна Македонија, но му е јасно што е војна. Има диво населје, има ја војната во 2001 година. Значи не е нешто што е војна, нешто што е ние нас многу. Петар, ајде извинете, ти упрегам зборно. Јас 2001 многу убаво ја се сеќавам. Значи се водеше точно, управо се водеше војна. Видоа луѓето што е војна, така? Извини само да се докажам, но во исто време си одевме во јавни автобуси, си одевме во школи, ја тогаш полагав испити на електрофакултет, имавме испити секоја математика, а од прозорот радошта ги гледавме тенковите и таму печерки како бомбардират, ние си решававме испити, животот беше нормален, мање више. Исто се случува нема нормален живот моментално. Украина нема нормален живот, човече, све е бомбардирано, све е распаднато. Не, имавме конфликт, имавме мини конфликт. Ни една бомба не паднала во Лвив. Okay, ама гешто ни една бомба не паднала. Таму луѓето нормално одат во автобус, одат полагат испити, да се разбериме. Значи тоа е нема струја, нема парадоксот на војната. Дури се сеќавам 2001 немаше ни редици за нафта, дури гориво имаше најнормално, цените беа нормални, дури економијата, дури парадоксално економијата одеше нагоре усред војна. Поради некои политики на ВМРО со некои ниски даноци, ваму таму нешто. Дури ако се го прашаш некој сега кога се живееше најубаво, он ќе ти каже 2001-2002 имаше пари, сега таму е криза, бе човече, не можеш да празни продавници, тоа не можеш да го споредиш тоа. Она во Босна, она и Украина и нашиот мини конфликт. Пак ќе кажам, значи мислам дека немаше начин Северна Македонија да биде одржлив проект. Сад ти знам дека тоа него прифаќаш, ама мислам дека кога не си вака на непријателски стрим, кога си легнуваш дома на предспиење, разбираш дека приказната заврши со Северна. Сега прашањето е како што ќе се случи понатаму и колку од независноста што имавме ние претходно ќе можеме да си повратиме назад и под која цена. И еве морам да ти кажам дека не само јас, генералното расположение во Македонија е дека македонците немаат појке нерва за преговори и за чување на мирот. Не, види, дефинитивно се согласувам дека рускиот дух е се одрази негативно. Видиме што чувам, да се надам дека сум грешка, да се надам дека сепак ќе се радикализират оние и онака што си гласа за ВМРО, дека нема да има нови русофили, дека ќе се останат само тие што беа, само што ќе бидат малку погласни и побучни. Па да се надеваме дека нема да се промени политичката цена, а што се однесува до ова Русија, дај само да се надеваме дека ќе се смири, дека
нема да отиде работата уште пострашни моменти ќе се случуваат, не знам дури никој не ќе да ескалира ситуација. Мислиш дека нема? Никој не ќе да ескалира. И прочитав како се вика баш сега пред да одам на емисија, прочитав дека преговорите помеѓу Русија и Украина прогресират, значи супер, во принцип се очекува дека набрзо ќе има некаков договор. Пошто се гледа дека теренски Украина не може да издржи уште многу долго да дава отпор на Руска. Супер. Сигурно ќе се договорат, знаеш, предпоставам како се договорат двете страни да бидат победници. Тоа што значи Путин да добие неутрален статус на Украина, да ги добие Крим и Донбас признаени, а Зеленски да прифати да се повлече руската војска, да Украина да остане независна, да остане своја војска, Зеленски да остане на власт, ама да подпише во уставот дека никош не остане членка на НАТО, така двете ќе станат победници, чао, пријатно и идемо дајте. Тоа е мојата предпоставка. Да, да. Еве ќе ти кажам дека прашањето е, the main sticking points е recognition of Crimea as a part of Russia, Б, суверенитет на Лугански и Донецк и тие две работи non-negotiable. Промена на устав, да не биде неутрална земја. Тоа е четврто. Неутралност и буквално русите при фајката одма се повлечат доколку имат гаранции дека тоа ќе се случи. Хвала Богу, и тоа е дури онака најреално според мене. Обективно да збориме сега. Иначе може ја оваа ми се седат и врекам цел сад колку е ова неправда дрнмрно. Сите се знаеме, сме читали за Куба. Знаеме дека сигурно Америка би направила исто ако Мексико реши да стави нуклеарни руски ракети. Мексико обидно било срано тоа со земјето, а сите го знаеме. Така, нема што се тука закакаме. Најстрашно беше од во целата работа дека мислам дека можеше да дојдеме до оваа ситуација и без војна и без жртви, ама... Така е, Зеленски требаше ова да го попише уште пред еден месец. Управо си. Океј, значи мислам дека до сати полодиме, сакам едно кратко само видео да пуштам со поздрав за крајот на емисијата. Хвала ти на поканата, па се слушаме, се читаме и понатаму. Ајде. И понатаму вакви успеси како на 80.000. Хвала ти, хвала ти. Браво. А чекај, знам дека планираш и ти да почнеш со подкаст и со ова сона, не знам дали почнеш. Ќе биде и тоа. Знаеш како ќе биде тоа, да. Работа на случајот. Океј. Поздрав и чао, чао. Чао, поздрав. Ние да го изгледаме уште видеото и може слободно да заминуваме. Hello Americans, this is Natasha from Russia. And we want to thank you for all your sanctions, for taking away from our country Coca-Cola, KFC, McDonald's and all that shit. We understand that you take care of our healthiness. А, блядь, а как, блядь? Healthy. And that's why we will be stronger and more beautiful and without fat. So, we take care of you too. And that's why we cut our gas. So you have to walk by foot instead of using your cars. Don't thank you. Don't say thank you. Friendship. I am so sorry. I have to go to feed my bear and drink vodka and play balalaika right now. See you later from Russia with love. Ха, е царо и се русите. Мисла. Да, добар вид, добар вид. Океј, фала ти, Саша, за гостувањето. Фала на сите што гледавте. Се гледаме сега во сабота. Поздрав и се најо. Еј, слушам. Дајде. Петар, кажи. Честито на Прчковски амбасадор во Њујорк. Не во Нјујорк, бре. Нјујорк? Обединети нации? Обединети нации? Ау, бе, тој кутри от тяга во Нјујорк. Слушай, која ќе го вратиме, која ќе го вратиме фрчко назад, ќе оди директно в затвор, да знаеш. Ајде, ваш. Ајде. Поздрав. Поздрав.